Ново Бимилк класик јогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. Бимилк. Ново Бимилк класик јогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трпеза. Бимилк. Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Ново Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Нова Бимилк класик йогурт со традиционален кисел вкус, направен според вашиот вкус. 60 години на вашата трапеза. Бимилк. Нова Бимилк
Classic jogurt so tradicionálny kysel vkus, napravený spored vašiel vkus. 60 godiny na vaša trpeza. Nova Bimilk Classic Yogurt so tradicionálnym kysel vkus, napravený spored vašiel vkus. 60 godiny na vaša trpeza. Bimilk.